Комисијата за култура, образование, спорт и права на децата на дневен ред ги имаше извештаите за успехот на работењето на општинските основни и средни училишта за првото полугодие од учебната 2018-2019 година, како и за извештајот за работењето на јавната општинска установа Библиотека Искра Кочани за 2018 година и програма за работа за 2019. Извештаите за реализација на програмите за работа на Општинскиот фудбалски сојуз, Сојуз на училишни спортови и Сојуз на спортови на општина Кочани во 2018 година. Покрај тоа, членовите дискутираа за барањата мислење за програмата за екскурзија во странство за учениците од Средното општинско училиште Гошо Викентиев, на програмата за организација и изведување на екскурзија за учениците од трето, шесто и девето оделение и програмата за настава во природа за учениците од пето оделение за учебната 2018-2019 година во Основното училиште Малина Поп-Иванов, во Основното училиште Никола Карев, Рада Кратовче и Основното училиште Свети Кирил и Методи, како и во Крсте Петков Мисирков во Оризари. Комисијата за здравство и социјална заштита имаше две точки на дневен ред. Информацијата за санитарно-хигиенската и техничка состојба на предучилишните и училишните установи и јавната општинска установа Детска градинка Павлина Велјанова во 2018 година. И информацијата за малолетничка деликвенција на подрачјето на општина Кочани. Комисијата за комунални работи, планирање и уредување на просторот и заштита на животната средина и природата го разгледа извештајот за реализација на програмата за изградба и одржување на општински патишта и улици во општина Кочани за 2019 година, а се произнесе и за документацијата околу заедничкото јавно претпријатие Пониква. Комисијата за земјоделие разгледа информацијата во врска со планот за наводнување во земјоделието на подрачјето на општина Кочани за 2019 година. Комисијата за финансии, буџет и локален економски развој на дневен ред, меѓу другите, ги имаше информацијата за аплицирани и реализирани проекти од општина Кочани во периодот јануари-декември 2018 до разни институции, како и предлог одлука за изменување и дополнување на одлуката за извршување на буџетот на општина Кочани за 2019 година.